Утре во општина Карпинци ќе биде вистински фудбалски празник. Доаѓа најтрофејниот македонски фудбалски клуб Вардар на пријателски натпревар против третолигашот Карпинци. Овој натпревар со сигурност ќе ги исполни трибините на фудбалскиот терен во Карпинци, а интересот повеќе од јасно дека ќе биде голем, бидејќи доаѓа големиот македонски фудбалски гигант Вардар, кој минатата сезона го освои Купот на Македонија и играше во квалификациите на Конференциската лига на УЕФА, каде во првото коло славеше над Ла Фиорита од Сан Марино, но во второто коло беше елиминиран во Швајцарија од Лозана. Гостувањето на Вардар со сигурност ќе го исполни стадионот во Карпинци, а натпреварот ќе започне во 17 часот, со што многумина ќе имаат можност од источен дел на Македонија да ги проследат големите фудбалски имиња на Вардар во Карпинци. Екипата на Карпинци е стабилен третолигаш, а редовно зема учество и во Купот на Македонија, со што потврдува дека е клуб кој е одлично организиран и кој може да одговори на предизвикот да биде домаќин и организатор на куп натпревар. Претходно во Карпинци гостуваше поранешниот прволигаш Воска Спорт од Охрид во рамки на првото коло од Купот на Македонија. Потоа прволигашот Силекс од Кратово, а годинава Карпинци во Купот на Македонија ќе игра против прволигашот Работнички. Иако разликата во квалитет е голема, сепак за младите играчи на Карпинци тоа е едно големо искуство, а така ќе биде и на утрешниот пријателски меч против Вардар. Многу од младите фудбалери ќе имаат можност да играат против големиот Вардар.